Не ми е гајле за твојата фирма. Најважно нешто е твојот сака, но одшув да оди во затвор. Зошто? За се што направи. За тоа што им го направи на нашите родители и на нас. Што ќе правиш со него, Сергеј? А што можам да направам? Имам нешто многу важно да ти кажам. Ти дојде да ме молиш? Јас имам од тебе... Само проблеми. Добар ден, вие ги гледате вестите во 18, ова се Настаните на денов. Обвинителството молчи, Јанева се крие. Трет ден нема објаснување која е незината улога во случајот рекет. Проговори Азманов, тврди дека станал мета на телевизијата од Боки 13-ка, оти одбил да плати рекет. Како се митуваше инсайдер, со одлагање, местење, снимките, преку ред. И со и без Мицкоски лидерска в петок ќе има. Предвремени избори Заев не прифаќа. Немам намера да исполнувам желба за предвремени избори. По скандалите со непотизмот разрешени директорите на МЕПСО и ЕЛЕМ. Метлата ги фати кадрите на ДУИ, во Македонија пат и македонски железници инфраструктура. Азијци со сатар бркаа човек во Скопски Карпош, лути што не ја платил сметката. Веќе е втор ден од поврзувањето на специјалната обвинителка Катица Јанева со случајот рекет, таа не е достапна да објасни каква е незината улога и врската со приведениот Бојан Јовановски. Пред специјалното обвинителство е Андријана Лазова. Андријана, дали СЈО има некакво објаснување за отсутството на Јанева? Па, Тања, ниту специјалното јавно обвинителство нема објаснување, ниту пак самата Катица Јанева нема ново објаснување, бидејќи ние пробавме да ја контактираме на бројот на кој што предходно ја добивавме ние како новинари, но денеска кога извртев на тој број, телефонскиот број веќе не постои, односно не е во функција. Исто така одговори побарав и овде од специјалните јавни обвинители од нејзиниот тим кои што велат дека еве два дена веќе не доаѓа овде на работа во специјалното јавно обвинителство, иако формално нема побарано ниту годишен одмор, ниту пак има побарано боледување. Таа се поврзува со случајот рекет за изнудување на пари од Боки 13-ка и од бизнисменот Зоран Кичеец, кои што успеале од неколку бизнисмени да изнудат милионски суми на пари. Денеска беше запрашан токму и премиерот Зоран Заев дали има некаква врска со тоа, бидејќи денеска почна да кружи информацијата и дека пред да и биде одземен телефонот на Катица Јанева, таа разговарала со владин функционери, со поранешен дипломат. Денес беше запрашан, како што кажав, премиерот Заев дали тој е тој висок владин функционер. Тој вели дека не. Исто така ја прашавме и обвинителката Вилма Рускоска дали има некакви нови информации и со оглед на тоа што беше кажано неофицијално дека било побарано и притвор, односно било побарано и апсење за Катица Јанева, таа ги демантираше овие изјави, но денеска премиерот откри нови детали дека други бизнисмени кои што биле побарани, од нив биле побарани пари, го контактирале него, а тој ги пријавил овие случај. Овде може повеќе детали за денешната пресконференција, повеќе детали околу случајот рекет да погледнеме од прилогот на Јулијана Николовска. Премиерот Зоран Заев не е високиот владин функционер кому специјалната обвинителка Катица Јанева наводно му се јавила непосредно пред да и биде одземен мобилниот телефон од јавното обвинителство во случајот рекет. Заев вели немал телефонски контакт со Јанева, но таа се уште има неговата подршка како личност и верува во невиноста додека не се докаже спротивното. Јавното обвинителство рече дека е отидено во незиниот дом, е земен само телефонот, не е правен претрес, за да видат дали постои конекција, односно докази за нејзина инволвираност или соучешништво со првоосумничениот, или е навистина само злоупотребена во оваа работа. Јас
и реков и така очекувам, верувам и граѓаните очекуваат, кога се работи за вака поставени личности, за кои што јавноста негува поголема заинтересираност од вообичаено, тогаш јавното обвинителство секако е должно да информира и да даде информации дали се работи за злоупотреба или употреба на Катица Јанева во целиот овој процес, согласно доказите со кои што располагаат. Поплаки од бизнисмени дека суцени им се бараат високи суми на пари стигнале и до него Велизаев и тврди дека сведочењата на жртвите ги пријавил во надлежните институции. Неофицијални информации говорат дека покрај Боки 13 и вториот осумничен во рекетот се вмешени двајца високи функционери на СДСМ кои присуствувале на делот со станоците на кои се барале пари или пак друг вид на бенефиции. Заев за сега не сака да шпекулира со вистинските имиња на функционерите кои во медиумите се наведуваат со псевдонимите Кики и Фрики. Знам дека господинот Бојан Јовановски дружи со многу луѓе. Со луѓе од владачката партија, со луѓе од екстрадата, со луѓе новинари, со луѓе од опозицијата, од сите. Така да мала ни ја земјата и дружат со сите, но изговор не е ако некој направил нешто криминално, незаконски, дека тоа му е причина за незаконско или криминално действување. Секој што направил треба да одговара, уште еднаш ако тоа биде потврдено во нормална правна постапка со конкретни аргументи и докази. Лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски вчера побара темелна истрага и притвор за специјалната обвинителка Јанева, посочувајќи ја како директно инволвирана заедно со највисоки функционери од власта. Јавноста бара одговори дали Катица Јанева е токму обвинителката која што се споменува во случајот рекет, но освен опозицијскиот лидер Христијан Мицковски, денеска продолжија оние политички прозивки од ВМРО-ДПМН, го повикуваат Зоран Заев да одговори дали тој има некаква врска со штитење на Катица Јанева од случајот рекет, од друга страна пак од СДСМ го прозиваат директно лидерот на партијата Христијан Мицковски, дека тој пак има некаква врска со Зоран Кичеец, односно со еден од осумничените во случајот рекет, но овде може да ги слушнеме нивните изјави. Одговор мора да има. Зошто на Катица Јанева само и беше одземен телефонот и беше оставена да продолжи да го води СЈО? Зошто доколку таа е вмешана во случајот, не се превземени мерки за предпазливост на обвинителката, кога таа може директно да влијае на сведоците, во овој случај, да го повтори делото или да се даде во бегство? Дали Јанева не доби притвор само поради тоа што Зоран Заев лично ја штити? Дали е точно дека Јанева во домот на првообвинетиот и во присуство на висок функционер од СДСМ ги договара обвиненијата на СЈО и како натаму да се постапува со нив? Дали со еден од обвинетите, од осомничените, во случајот на кој што му е одредена мерка притвор, имал неколку средби, од која едната средба била во една позната скопска дискотека, а другите средби биле одржувани во Белиот дворец на ВМРО-ДПМН? И второто прашање ми е дали Христијан Мицковски посегнал по крвавите пари на еден од обвинетите од случаите кои што ги отвори специјалното јавно обвинителство. Андријана, аферата доаѓа во време кога се уште не е дефиниран идниот статус на ова обвинителство. Главното прашање е дали воопшто ќе може специјалното јавно обвинителство да преживе. Токму по повод соглед на тоа што законот се уште не е усогласен помеѓу власта и опозицијата, законот за јавно обвинителство, почнаа да испраќаат и пораки од меѓународната заедница со оглед на новонастанатата ситуација. Денеска имаше порака и од белгискиот експерт кој што беше дел од пржинските преговори, исто така беше дел и од формирањето, односно преговарачите за формирање на специјалното јавно обвинителство, Питер Ван Хојте, исто така испратија и порака од Европската комисија дека треба да
а продолжи да функционира специјалното јавно обвинителство и понатаму, односно да продолжат сите оние отворени истраги кои што произлегуваат од прислушуваните разговори и дека конечно треба политичарите да се договорат за едно функционално јавно обвинителство и да ги тргнат рацете за конечно државава да добие независно судство. Тоа беше Андријана Ласова, ти благодарам, Андријана. Зоран Азманов е првиот бизнисмен кој јавно проговори за случајот Рекет. За Канал 5 вели дека уште во февруари годинава јавно кажал дека Бојан Јовановски му барал Рекет за да не објави компромитирачки материјали. А моќта ја влечела од блискоста со функционери на СДСМ, финансиската полиција и специјалната обвинителка Катица Јанева. Сведоштвото на еден од бизнисмените кој бил цел на рекетирање, бизнисменот Азманов, тој и денес стои зад своите зборови, кога обвини дека телевизиската моќ Бојан Јовановски и блискоста со моќни луѓе ја злоупотребил за да го уценува и да го елиминира од пазарот. Повеќе детали Азманов во својата денешна изјава не сакаше да открива, бидејќи веќе под опрен глас бил повикан во обвинителството за организиран криминал и не сака да и наштети на истрагата. Тој смета дека целта на рекетирањето било да се дискредитира неговиот бизнис за да може некој друг, како што тврди тој, да нема конкуренција во градежништвото. Тука рекетот се спроведува на друг начин. Елиминација на Азманов бидејќи не плаќа, за да се отвори место на други што плаќаат. И тука, значи, гледате вие како се имитуваше инсайдер, со одлагање, местење, снимките, преку ред. Значи, ја бев досие број 3. Значи, прво требаше досие број 1, па 2, па 3. Не, брзо досие 3. И тука Кики има најголемо влијание од бидејќи земал пари Кики. Значи, Кики има конкретно земено пари, затоа е разрешен од таму кај што беше. Ама треба да биде да си даде оставка. Тоа од министерот за внатрешни Спасовски уште пред неколку месеци побарал да се поведе истрага за сите наводи кои биле спомнати против него, но да се спроведе истрага и за работењето на Бојан Јовановски. Замислете, тој сето тоа го има, скапи станови, луксузни намешта и така натака, без да плати еден денар данок према државата. Па таа специјална јавна обвинителка го запостила и од своето синче, кај таков човек да работи како директор за маркетинг, да зима огромна плата и да ги наплатува парите од сите фирми што имаат или сестрински фирми на тие што имаат проблем со специјалното јавно обвинителство. Азманов е прв од бизнисмените кој се одважи јавно да проговори за начинот на рекетирање. Тој обвини за директна спрега на сега притворениот Буки 13 со специјалната обвинителка. Бизнисменот Азманов ја повика и антикорупциска да го испита непотизмот и поврзаноста на Катица Јанева и вработувањето на синот во 1ТВ. Бојан Јовановски и Зоран Милевски остануваат во притвор. Постапувајќи по жалбите, Кривичниот совет при Основниот кривичен суд денеска одржал седница на која по оценење на наводите во жалбите, како и фактите и аргументите во предметот, донел одлука со која жалбите ги одбил како неосновани. А решенијата на судија на предходна постапка ги потврдува во целост, соопшти од Кривичниот суд. Нема спас за дивоградбата на Нефи кај Чинарот. Ако не ја урне општината, ќе ја урива државата. Државата ќе ги тргне. Со мотото Северна Македонија вашата дестинација, ќе се привлекуваат туристи во земјава. И покрај најавата на лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски дека тој нема да дојде на лидерската средба в петок, таа нема да се откаже. Премиерот Заев денеска уште еднаш го повика да седнат и да разговараат за сите теми, но повтори дека нема намера да прифати предвремени избори. Заев уште еднаш со покана до Мицковски да присуствува на најавената лидерска средба в петок, која според Заев ќе се одржи со или без опозицијскиот лидер, а од која се очекува договор за пописот, изборниот законник и законот за јавното обвинителство. Спремен сум да разговарам за се. Неа се не ставот на Мицковски дека не гледа причина да присуствува ако не се зборува за предвремени избори, вели Заев. Мислам, не го сваќам. Не гледал причина. Еве причина бара предвремени избори, така? Дојде за изборен законник да разговараме. И сега немате закон за јавно обвинителство. И ќе го одложуваме. Зошто? За како што вика, ќе го направам пепел специјалното јавно обвинителство. Зошто да направи пепел
заради тоа што води истрага за висока корупција на познати носители на функции во ВМРО ДПМН. Мицковски вчера изјави дека лидерската би била непотребен театар, а Заев е соочен со стравот од изборен дебакал. Премиерот пак е убеден дека власта ќе победи, но дека нема намера да исполнува нечии желби, за како што вели, да не им наштети на економските перспективи на земјата. Па се е завршено. Која земја, која станувала членка на НАТО и почнувала преговори со Европската унија, го одложувала тоа и одела на избори? Кога? Ако се плаши дека ќе се настапи на предвремени избори или редовни избори 2020 година со успешност на една влада која што ја внесе земјата во НАТО, отвори поглавје во Европската унија и економските параметри одат до небото и граѓаните почувствувале од тие економски параметри, па заради тоа бара, и сам сите сме свесни и знаеме секој дека има право да прави секакви калкулации, но сепак сите имаме одговорност во државата. Присуство на лидерската средба потврди Ахмети и Села. Од ДУИ најавија дека на средбата ќе го отворат и прашањето за ветинг, што ќе значи враќање на довербата во институциите, но ќе ги отворат и сите прашања од кои зависи добивање на датумот за преговори со ЕУ. По неколку најави одложувања, конечно се случи и втората фаза од така наречената операција Метла. Овој пат опфатени се неколку десетици директори, членови на управни и надзорни органи, а меѓу поистакнатите се директорите на МЕПСО, ЕЛЕМ, Македонија пат и Македонски железници и инфраструктура. Деталите ги има Јован Ѓорговски. Повеќе од 30 функционери, директори и членови на управни одбори се сменети како дел од така наречената Метла број 2 на премиерот Зоран Заев. На пресконференција во владата тој 15 минути ги читаше имињата на разрешените, а меѓу нив се најдоа и директорот на МЕПСО Сашо Василевски, на електростопанство Драган Миновски, на здравствениот дом Скопје Злате Мехмедович, на Македонија пат Гајур Кадрију и директорката на детска клиника Катерина Ставрич. Причините за разрешувањето на функционерите, како што кажа Заев, се различни, од нетранспарентност до слаб менеджмент и непочитување на препораки. Конечната порака, според него, е дека секој е променлив. Нереализација на капитални инвестиции, блокирање на одредени процеси, замерка од меѓународните институции за водењето на одредени процеси, некогаш недоволната транспарентност, некогаш недоволното почитување на заклучоци и упатства на владата, како владени институции за нивно спроведување. Конечната порака е дека никој не е непроменлив, почнувајќи од мене како највисок во извршната власт. За дел од директорите кои се разрешени освен политичка, Заев не е исклучи ниту кривичната одговорност, доколку, како што кажа, се огрешиле пред законот. Ако се огрешил правно, правната одговорност може да му е отворена додека бил носител на таа функција. Нема потреба од тоа. Се разрешувањето од делот на причините кои што ги соопштив е една работа, а секако кривичната одговорност за огрешување пред закон е обврска, односно работа која што е поврзана со секој граѓанин, посебно со носителите на јавните функции. Смената на функционериот вториот и третиот ешалон беше најавена за минатата недела, но потоа одложена заради немање на конечен договор. Истовремено со разрешувањето на седница на владата треба да помени предлогот со имињата на новите функционери кои ќе седнат во испразнетите фотели. Владата на денешната седница, освен разрешувањата, итно донела одлука и за избор на неколку нови функционери. На надзорниот одбор на АДА Електрани му е препорачан Васко Ковачевски да биде избран за член на управниот одбор, која извршува функцијата генерален директор. Ковачевски досега беше прв човек на РЕК Битол. Нов генерален директор во АДА 11 октомври, Еврокомпозит пак ќе биде Милан Тоцев, а член на инспекцијскиот совет е именуван Керамедин Селими. Откако на денешната седница беше разрешен од оваа должност Горан Симоновски. Судскиот совет на денешната затворена седница одлучи да го суспендира поранешниот председател на Кривичниот суд во Скопје, Владимир Панчевски. Против него има и постапка за нестручно и несовесно вршење на судската функција, која се уште не е завршена. Против Панчевски обвинителството поднеси обвинение за местење предмети кај подобни суди, додека бил начело на Скопска единица. Судскиот совет на денешната седница не одлучуваше за разрешувањето на председателот на Врховниот суд Јово Вангеловски. Членовите донеле одлука Комисијата за утврдување на одговорност да се задолжи да го дополни извештајот поради целосно и правилно утврдување на фактичката состојба.
Осудениот бизнисмен Сеат Кочан денеска требаше да се пријави во затворот во Идризово и да почне со издржување на затворската казна од 4 години и 8 месеци, но тоа нема да се случи бидејќи основниот кривичен суд се уште нема одлучено по неговото ново барање за одложување на неговото заминување во затвор. Во петокот Кочан беше примен на лекување во една приватна болница во Скопје и од судот потврдија дека тој го известил судијата за извршување санкции дека е хоспитализиран, притоа барајќи одлагање на извршувањето на казната. Кочан поднел и барање до Врховниот суд за вонредно преиспитување на пресудата од 4 години и 8 месеци за случајот Труст. А сцена како од филмовите можеше да се види денеска во Трговскиот центар Лептокарија во Скопје. Маш и жена, најверојатно вработени во кинеска продавница за храна, со сатар бркале едно момче. Според неофицијалните информации, едно лице не ја платило својата сметка, па одлучиле на ваков начин да ја наплатат. На видео објавено на социјалните мрежи, се гледа како граѓаните и гостите во околните кафулиња безуспешно сакаат да ги смират лутите маш и жена, но тие покрај тоа што замавнуваат со сатарот, по момчето фрлаат и со се што ќе им се најде на патот. ВМРО-ДПМН го опрашува градоначалникот на Ухрид каков е неговиот интерес од дивоградбата на Нефиусе и ништо се уште не ја урива. Дали градоначалникот Георгиевски, освен политичкиот, има и материјален интерес од оваа дивоградба? Дали локалната власт и градоначалникот кривично ќе го гонат советникот Нефи Усейни за оваа дивоградба? Дали градоначалникот Георгиевски е свесен дека заради непостапувањето и тој лично станува соучесник во ова прекршување на законот и самиот може да биде кривично гонет? Премиерот Заев на денешната конференција најави уривање на дивоградбата на Нефи Усеинија, упати остро предупредување и до ЛЧК за објавувањето на приватни разговори на Фейсбук. Законот мора да важи еднакво за сите. Така да апелирам до сите граѓани, па и до почитуваниот господин советник Нефи, да си отстрани дивоградбите кои што не може да се легализират, односно немаат никакво право за легализација. Затоа што државата ќе ги тргне. Ке ги тргнеме заради тоа што е загрозено Охрид со УНЕСКО, заради тоа што граѓаните реагираат, заради тоа што не е правда овде. Приватноста е заштитена. И апсолутно, дури и кога не била заштитена, јас сум водел грижа и други воделе грижа. Овој човек не води грижа за таа работа, треба да одговара. И кога тогаш ќе одговара? Светот е глобално село и ќе одговара. Дали треба да го мотивирам и за мене да објави? Ќе одговара. Еве преку камери, ќе одговара кога тогаш. Тоа што се случува во Охрид може да влијае на туризмот на подолг рок, оценува првиот човек на Агенцијата за поддршка и промоција на туризмот Лјупчо Јаневски. Тој ги презентираше новата кампања и ги сумираше податоците за туристите годинава. Лука Андреев со деталите. Северна Македонија, вашата дестинација, е новото мото со кое земјава ќе се промовира на странските пазари. Од Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот задоволни од анализите кои покажуваат дека годинава кај нас ќе пристојуваат 1,3 милиони туристи, кои ќе остварат 3,5 милиони ноќевања, иако растот на туризмот ќе се движи меѓу 3 и 5%, далеку помал од предходните години. Туристите пак задоволни од понудата во главниот град. Everything, all the tourist spots, you know, the tourist attractions are like in one place, yeah. And disadvantages, I don't see one, yeah. Yeah, we love it in here, actually. It's not that familiar country, so yeah, we wanted to see something new. The big advantage is the price, so it's for us Western Europeans is kind of cheap, so that's really good. People are friendly. Bardzo nam się podoba Macedonia. Bardzo nam się podoba. Pierwszy raz tutaj jesteśmy, ale... Директорот на агенцијата Лјупче Јаневски нагласи дека се забележува пад кај турските туристи, но пак драстично зачестиле посетите на полјаците кои подолго се задржуваат во земјава. Бројот на намалување на туристи може тоа да го направи лошото време, може тоа да го направи лошата инфраструктура, може да ја направи лошата хигиена и лошата услуга, токму да може да влие на подолг рок и тоа што се случува во Охрид, се надевам и јас сум сигурен дека ќе изнајдеме сили Охрид да остане под закрилата на УНЕСКО. Успешно ги покриваме падот на турските туристи и го надополнуваме со нови пазари, како што е хрватскиот и полскиот пазар.
Од агенцијата најавија освојување нови пазари и надминување на предизвиците. Иако постои желба за промоција на кинескиот пазар, има само еден водич кој знае кинески. Ке стагнира и намерата за развој на екотуризмот, бидејќи немаме лиценцирани еководичи. Воедно, невисоки субвенции се даваат за холандски туристи, чии расте само 4%, за разлика од полските, кај кои со пониска субвенција се бележи раст од 55%. Сепак има и светли примери. Во Крушево има раст од дури 50% поради добро развиената параглайдинг понуда. Во Прилеп се е подготвено за годинешниот пиво фест. Од утре во центарот на градот, љубителите на пивото и скарата ќе имаат прилика да уживаат во добра забава, уверуваат организаторите. Од Прилеп известува Зоран Момировски. Понизата контраверзи, откажување од официјални настапи на Тамара Тодецка и Нови Фосили, како и подметнатата бомба кашикара пред една недела, Прилеп подготено го дочекува почетокот на годинашниот фестивал на пивото и скарата Пивофест. Организаторите и локалните власти уверуваат дека се превземени сите безбедносни мерки, од утре до недела фестивалот да мине во најдобар ред. Безбедносната ситуација во нашиот град е на задоволително ниво, немаме никакви пречки. Обезбедувањето кое што е вклучено за овогодишниот фестивал е комплетно на располагање и во овој момент немаме никакви сознание за нарушување на безбедносна ситуација во нашиот град. Очекувањата се на манифестацијата да бидат поставени 15 на штандови за ладно пиво, вкусна скара и добра забава. Бидејќи во следниве денови се очекува рекорден број на посетители, јавните предпријатија ќе имаат дополнителни ангажмани. Изградени беа водоводни и одводни линии до секој штанд согласно планот на Општина Прилеп и можам само да дополнам дека комплетирани се екипи кои што 24 часа редовно ќе бидат на терен заради отклонување на секој проблем кој што би се појавил за време на одржување на манифестацијата. И покрај временските неприлики овие денови кои што ги имаме, односно постојано имаме врнежи, знаете, и ние отежнуваат работата. Забрзано се работи и веќе е при крај средувањето на сите влезови во градот. Максимално ќе одговориме на потребите и на кампингот кој што ќе биде организиран на могилата на непобедените во долниот дел. Во сите овие фестивалски денови ќе работиме непрекидно за да во текот на денот поточно до 8:00 часот секое утро работите да бидат завршени и централното градско подрачје да биде комплетно средено и чисто. Надлежите тврдат дека за гостите од соседните градови и одстранство обезбедени се над 2000 паркинг места. За влез и паркирање ќе се плаќа по 60 денари, 50 за паркинг простор и 10 за хуманитарни цели. Поголеми плати за матичарите и подобри услови за работа и чување на матичните книги побараа денеска од независниот синдикат. Интервенција во законот, законската рамка во однос на матичното работење, креирање на посебен колективен договор, долгогодишно неунапредување на вработените во управата, покачување на коефициентот на бодот на вработените во однос на значење на сложеноста на работните задачи со кои ќе се покачат и финансиските примања на вработените. Неефективно двосменско работење од сите институции кои беа офатени со ова двосменско работење, само управата ја почитува таа одлука. Другите никој не ја почитуваат. Скопски гранит за 54 милиони евра ќе продолжи со изградбата на автопатот Кичево-Охрид, онаму каде што запре фирмата Трансмет на Сеат Кочан. Откако кинеската Ексим банка ги одобри договорените 380 милиони евра. Се очекува идната година половина од патот да биде пуштен во употреба. Наскоро почнува изградбата на автопатот кон Косово. Деталите ги има Катерина Капковска.
Власта најавува забрзана динамика на изградбата на автопатиштата низ земјава, иако без конкретни рокови, уверуваат дека во следниот период интензивно ќе се работи на Кичево-Охрид и Скопје-Блаце. Министерот за транспорт и врски Гуран Сугарески уверува дека првите 2 километра од автопатот кон Блаце ќе бидат отпочнати оваа година. Се чека ревизијата на проектот за конечно да се објави тендерот. Во меѓувреме се работи на проектирање на останатите 10,5 километри. Ревизијата завршува да се прави во наградежниот факултет, така да очекуваме, доколку нема забелешки, да веднаш јавното предпријатие за државни патишта ги тендерира првите 2 километри. Тоа е оно што го имаме како последна информација, тоа очекуваме најбрзо да се случи, ние сме ветиле и апсолутно очекувам првите 2 километри оваа година да бидат отпочнати. Со другите 10,5, значи, сум кажал дека се работи на тој проект и очекуваме до наредната година да биде завршено проектирањето, за да може после завршувањето на овие два или паралелно со нив да се отпочне со тие 10,5. Откако кинеската Ексим банка одобри ефтин кредит за да продолжи Кичево-Охрид, министерот очекува веќе наредната година возачите да може да возат и по половина од автопатот. Очекувањата се првите 30 километри од Охрид до Врбјани да бидат способени за возење. Ние сме известени дека се средствата обезбедени, тие треба во периодот да бидат пристапни и од друга страна се разбира да сериозно се динамизира процесот. Планираме наредната година да пробаме да успееме тие 30 километри што се од Охрид до Врбјани да ги способиме да може да се вози тој пат. Практично повеќе од половина автопат да биде во функција, а другите согласно рокот 2021 јуни да биде целосно завршен. Сугарески денеска со градоначалникот на општина Бутел Велимир Смилевски извршија увид во градежните работи во индустријската зона во Избегово, каде се поставува нова водоводна мрежа, која според најавите треба да биде целосно изградена до март следната година. До сега поставени се 25%, а до септември годинава треба да биде објавен тендер и за нов канализацијски систем. Во извештај на Комисија на НАТО, кој сега е избришан, случајно се откриени информации за точните локации на американското нуклеарно оружје во Европа. Станува збор за документ од еден канадски сенатор до Комисијата за одбрана и безбедност на Парламентарното собрание на НАТО, во кој се наоѓаат локациите на околу 150 американски нуклеарни оружја. Станува збор за 6 локации, 6 бази, Клајне Брогел во Белгија, Бухел во Германија, Авијано и Гедиторе во Италија, Волкел во Холандија и Инджирлик во Турција. Майкл Колинс денеска се врати на истото место од кое што полета кон месечината на денешен ден пред 50 години, заедно со Нил Армстронг и Бас Олдин. На покана од НАСА, 88-годишниот Колинс го означи точното време кога полета нивната ракета Сатурн, 9 часот и 32 минути по локално време. Тој е единствениот од легендарната тројка астронаути кој прошета по месечината во 1969-та. Армстронг почина пред 7 години, а Олдрин не се појави во Вселенскиот центар Кенеди во Кејп Канаверал на Флорида. Ја чувствувавме тежината на целиот свет на нашите рамења, зашто знаевме дека сите гледаат по нас и пријатели и непријатели, изјави Колинс. Ги завршуваме тука вестите, имајте пријатна вечер.